koga se misli za Toše, se misli za jedna humana ličnost koji na istina znaje svoja ta ljubav da spodeli so narodot, bezogledna nacija, vera. I znajete i vije, nas teško nije da zborovamo za Toše. Što to je? Чувство на љубов кое што да. Останува во нас. Стварно беше како икона на Македонија. Само да видам што запиша во тематските подрачја. Значи, некој пишува, некој. Кариерата во Хрватска. Значи, имаше едно такво тематско подрачје. Пишувате сите? Сите од Хрватска пишуваат? Како оди тоа? Не мора само од Хрватска, туку може од Македонија. Сите што знаат. Да. Сите што знаат нешто за тоа. Значи ќе се отвори тема, некој ќе ја отвори со тоа име и сите што знаат за тоа ќе напишат. Значи влечат информација од секаде, секакви вебсајтови и пренесуваат. Сега, кој тоа проверува? Дали сите овие информации, значи кога зборуваме за чувства, тоа си е, ако ја зборувам за своите чувства, тоа си е мојата вистина и никој не може да каже тоа не е точно, затоа што тоа е мојата вистина. Меѓутоа кога зборуваме за информации, кој тоа проверува? Дали се точни информациите? Па, ако има некој што е поврзан со медиумот што го направил, тоа имало многу пати, значи проверува. А и тоа се сигурно вистините информации затоа што се ваѓаме од официјални страни, од вести, од емисии за забава, така да. Па има тука за кариерата во Македонија, општо видеозаписи, кога сме кај видеозаписите имаме нешто да споделиме. Некој би рекол ексклузивно, ама јас ќе кажам најтопло. Цела вечер не спиеш ова момче тука, кое што студира дизайн и мултимедија, за да го направи она што ќе го видите многу наскоро. Значи, пишувате за медиумите кои што објавил, како објавил, ставате на едно место. Збирка поезија за Тоше, Ангелина. Збирка поезија, пишуваат луѓе, песни посветуваат? Да, многу песни посветуваат, многу видеа. Многу и стихови извадени од неговите песни. Така. Ето бе препон со видео од фанови направени. Значи, од времето кога се родил има видеа направени до времето кога умира. Секакви има. Може се да се најдеви. Па познатите за Тоше, па вести за Тоше и во новости пишуваше дека ова убава екипа ќе биде дел од нешто убаво и нормално. И беше многу, многу мило на душичката. Драги наши пријатели, им се обраќам на нашите гледачи во овој момент, можете да ни се придружите на 3116566, веднаш после рекламите. 3116566, придружете ни се, гледаме реклами и се враќаме со многу нешто убави. You kill him, you kill our express ticket out of here. Вечерва. Вероника постојано открива нови податоци за случајот на Линкон и решава да работи целосно на него. When do we get started? Getting through this wall is just the beginning. There's a whole lot of real estate in between here and the outside walls. That is a transfer request. Michael Schofield is getting shipped out tomorrow. Od 21 časot i 45 minuti. Конечно и кај нас. Двоен најкулин комплекс, матичен млеч, екстракт од сенки на црно грозје, зелен чај, органски германиум 132, јапонска формула G132 е најсилниот антиоксиданс, светски имуностимулатор кој го зголемува нивото на интерферонот и го штити организмот од нападот на слободните радикали. Од сега, вашите омилени производи со нов дизајн. 15 години екстра мејн. New perfume? No, new way home. Atacó el bicho por el alcohol. ¿Y aquí qué diablos pasó?
¡Levantarse, borrachos! ¡Levantarse! ¡Despertar! ¡Despertar! ¡Ey, despertar! Seguro que lo que están diciendo no es... Ya saben que deben cuidar a Catalín y no perder de vista el objetivo. Od ponedelnik do petok, vo 15 časov. Sponzoruši. This is Vincent Bianchi. He shot everyone from like Madonna. Во вторник. Бети се обидува да донесе познат фотограф за фотосесија на Mode. Larry Suarez, okay. We got him. We got him. He asked that you come along. What? I can't walk in there looking like me. Me? Really? Thank you. Грдата Бети. Нашите гледачи им го приближуваме тоа и преку фотографија, емисија посветена на него, би рекла, впрочем, како и секоја друга емисија. Сега да кажете љубовта, таму е Тоше, а нешто убава е емисија и за љубовта. Секако, денеска за Тоше, 5 октомври, уште еднаш многу важно да кажеме што денеска ќе се случува и каде сите ние можеме, ако сакаме, да отидеме и да ве поддржиме во тоа што сте го замислиле, а сигурно ќе доживееме убавина, ако видиме дело тоа. Да повторам дека во 19:30 денеска, ќе има музика од Тоше. Голем благодарност до Сити Радио која го подари за настанов и донесе озвучење. Значи, планираме да ги пееме песните на Тоше, да си направиме наш концерт, а потоа, по можност, ако има сите свеќи, да отидеме до стадионот, значи, да направиме звезда на небо по патот, од плаштад до стадион. Стигнете тука до стадионот и да го оживеете 5 октомври 2007 година, кој што останува во трајно сеќавање на сите оние кои што беа дел од концертот и оние кои што не беа, има можност да гледат парчиња и да плачат за тоа што не биле на, за жал, последниот концерт. Една од пораките која што ја запишав, а е оставена таму на форумите кај што контактирате. Значи, она што ми кажат сите наши гледачи, можат Тоше на Google да отчукаат. Значи, на Google да напишат Тоше фан клуб, ке искочи тој. И излегуваат фан клубови. Сите фан клубови, значи, Тоше фанс ке напишат, ке искочи тој форум. Така. Значи, не мора целата адреса се пишува. А вели со своето отворено срце и најблескавите човечки доблести не освои, а сега кога не е меѓу нас, неговата хумана мисија ја продолжуваме многобројните фан клубови. Беше една од пораките. 3111656 може да ни се придружат нашите гледачи за убавина, секако го оживуваме она која што пред 2 години на 5 октомври се случуваше и замисли. Да, во моментот сме ние на стадионот, затоа што телевизијата ни е, да затоа што телевизијата ни е на стадионот. А во меѓувреме, додека да ни се придружи некој од гледачите, јас ќе се извинам на Марина затоа што не можеме да ги прочитаме сите хумани активности кои што ги иницираат различни фанови од различни земји на Балканот и во светот. Таму каде што ќе можеме да се придружиме, јас ќе поканам Марина да ни дојде и да ни кажете каде треба да се придружиме, ние ви стоиме на располагање сето тоа да биде помасовно. Пријател Чубаво, зашто ти не спиеше цела вечер сега да ни каже, затоа што и тоа таму го прочитав дека исто така ги оживувате песните со видеозаписи. Па, значи, од новиот албум, The Hardest Thing, ми се допадна една песна, Don't You Hurt Don't Sila. И уште пред 2-3 месеци сакав да направам нешто за неја, затоа што нема ништо таа песна, ни настап на концерт, ни ништо, затоа што е нова. И затоа правев нешто анимирано видео, кое што ќе оживи песната, ќе биде како видео спот на песна. Тоа е многу голема работа за нас, многу љубов. Ајде да видиме што тоа направил Кристијан Манев.